И денеска се собра пред зградата на СДСМ како и предходните денови револтирани од како што велат политиката на опозицијата. Би кажала дека ние стварно, јас сум земјоделец, тутунот се уште не ми е предаден, али луѓето од мојата бранша се задоволни што го предадоа тутунот. Колку тутун имате вие? Еден тон тутун имаме ние. Се уште не е предаден, не, се уште. Имав оправдани причини, смртен случај имавме во семејството и поради тоа се пролонгира работата и нешто. А каде ќе го предадете? И кога? Јас имам договор во АД Струмица Табак, а моите блиските во Монопол Битола. Значи ќе го предаиме кога ќе го сработиме, бидејќи уште не е сработен, се уште. И други имале тутун, но се уште не го предале. Ние имаме нека 500 кила. Каде го предадовте? Во Сокомак Битола. Планираме, не. Не ми е уште предаден. Таман да допоеглам и ќе го предадиме таму. Не ги разбирале оние кои протестираат на граница и по патиштата, зошто на такви локации го изразувале незадоволството, а не пред откупните пунктови. Не го однесле тутунот, треба да штрајкуваат пред монополите, доколку не се задоволни со цената. Зошто на граница, зошто на пато и не знам каде. Последните две години тутунот има најдобра цена. И велат дека малку претерувале во нивните барања. Сега не можеме ние да бараме за тутунот што е да речеме расипан тутун да ни дадат единица кец класа, не може. Тука си има цена и ние бараме, сите бараме да се плати, ама не може да ни дадат преку левот погача што би рекле старите да речеме. Прашавме зошто ако нивните протести се контра на другите тутунари, зошто не протестираат онаму каде што се и тие? А ок, тогаш ќе треба да правиме ние војна, значи ќе треба се тепаме. Сигурно дека ќе има револт меѓу граѓаните, тука е лоша работа таа. Тоа не го препорачувам на никого. И повторно побара Црвенковски да ги остави тутунарите на мира.